Поминаа 1000 денови од моето назначување за градоначалник на општина Кривогаштани, односно од 1 април 2013 година, и во овие 1000 денови општина Кривогаштани доживеа стварно вистинска ренесанса. Беа инвестирани голем број на парични средства во тој временски период. Имено се работи за сума некаде околу 5 милиони евра, кои што се инвестирани во повеќе сфери. Пред се, најмногу парични средства беа инвестирани во проекти во делот на образованието. Се работи за проекти некаде околу 1 милион евра. Исто така големи средства се инвестирани и во комуналната и во патната инфраструктура. Голем дел парични средства се инвестирани во делот на економијата, во делот на здравството и сите други сегменти кои што битно влијаат за модерниот и урбан развој на жителите на општина Кривогаштани. Нашата општина и во наредниот период ќе продолжи со несмален интензитет во делот на градежните активности, пред се во комуналната и патната инфраструктура, бидејќи тие се основниот крвоток и сегмент за развој на една општина од рурален тип и нејзино прераснување во урбана заедница со модерно место за живеење. Значи, некаде тоа е по 5000 евра ден од инвестиции во Кривогаштани, што никогаш се нема случило. Според математичките пресметки, точно доаѓа некаде 5000 евра секојдневно во вид на проекти се инвестирани во општина Кривогаштани. Тука се работи за проекти не само од делот на градежен карактер, туку се работи за делот и проектирање, што се еден од битните предуслови за изградба, односно проекти од градежен карактер. Прво и основно морам да ги споменам урбанистичките планови, што се предуслов за изградба на овие круцијални капацитети во општината Кривогаштани. Тука е сточниот пазар, комплетно се реновирани три основни училишта, односно едно централно и две подрачни основни училишта. Голем дел се инвестираше во здравството, имаме комплетно реновирана амбуланта, комплетно нова медицинска помош која работи во склоп на итната медицинска помош од Прилеп. Тука имаме, значи, моментално кои што се во тек активности на две канализации, односно канализации во населените места Слави и населеното место Крушени. Имаме асфалтирани некаде околу 5 километри асфалт. Тука е, да речеме, завршената канализациона постапка, односно завршената канализација во самото место Кривогаштани. Да ја споделам и оваа информација, која што ги добив лично од инвеститорите. Овие денови два странски инвеститори имаат уплатено парични средства на јавниот повик на Министерството за земјоделие за купување на земјоделско земјиште, односно земање под концесија во атарот на населеното место Слави. Се работи за површина од некаде 550 хектари земјоделска површина, а истите имаат намера едниот да инвестира во производство на пченка и производство на масло од пченка, а додека за другиот се работи за производство на крави, односно да отвори голема сточарска фарма и огромна кланица која што ќе функционира за производство на млеко, па и млечни и месни производи.